Се надам дека на колегите нема нужда да се слуша вклучително и на мене и тоа што се откроеме на сонце. Лица се помеќе болести, е цело се фатално ти да вършат работа, така што нам места и да се вършат на сусетица од комалите возрасти. Пракса наша е се почне со секоја пресконференција и кога имаме вуха, кој на мобилни и класмобилни, кој биде што се мобилни, да праќаме сообщенија. Ви не бувате канцерогено сонце ги донесовте на... Ја мислам дека многу коректно способи на самото отварање на сонце.